Многу од јавните личности не се одлучуваат да им отворат врата на медиумите, меѓутоа тоа не е случај исто за него. Без разлика на неговата популарност со бројните успеси, како и почита и поддршката која неизмерно ја добива од јавноста, тој никогаш не заборава од каде доаѓа. Ексклузив ве води во домот на најдобриот македонски автомобилист на сите времиња, Игор Стефановски Иче. Адресата на живеење вели дека сме на вистинското место. Според податоците кои ги имаме, местото каде што живее Иџе е веднаш до мене. Она што најпрво паѓа во очи во твојот дом е цела она низа на награди, се што си ставил, си упатил тука да се гледа. Кажи ми, дали има место за сите да се соберат во твојот дом? Токму како што кажа, ова е местото каде што се едни од најубавите мои трофеи на почетокот на мојата кариера. Така да ова е само еден мал дел од трофеите кои што ги имам. Мислам дека бројката е можеби преку 250 освоени трофеи. Дали ја смени кацигата или постојано ја носиш ова? Секако имам три кациги кои што сум ги користел во текот на мојата кариера, ги чувам сите три, ќе ги видиме после и другите две. Интересно и впечатливо е што секогаш на нив стои во позадина македонското знаме, што ми е еден символ и се надевам дека до крајот на кариерата ќе го носам и не знам, можеби ми е некоја и среќа во мојата кариера. А ова е трофеј кој што го добив од моето семејство за првата освоена титула. Верувајте, тој ми е еден од најдрагите трофеи, бидејќи падна договор доколку освојам, ако бидам шампион на Македонија додека возев Југо, ќе добијам исклучително голем трофеј и еден од најдрагите, бидејќи од мојата фамилија, од мојот брат, од мојот татко и мајка, и едноставно е впечатено во нешто што еве до ден денес го работам и може да се каже дека токму тие почетоци се круна на ова што е постигнато сега. Гледам една фотографија на која што верувам дека ќе сака и јавноста да знае, нели, подетално за Емилија и овој момент што буди кај тебе сега кога го гледаш. Па така, тоа е жената на мојот живот, Емилија. Ние сме заедно од кога памтам, веќе од средношколските денови, сега сопруга, заедно имаме две дечиња. Едноставно жена која што ми ја дава максималната поддршка во животот и во ова што го работам. Нивното име се Папи и Пипи. Пипи е синото, а Папи е жолто. Колку години ги имате во вашиот дом? Немаме година. Кога се вративме од зимување, ни ги купиле мама и тато. Нови? Да. Сакаш нешто друго, Милиничо, да имаш во твојот дом? Да. Што? Сакала да имам куќа. Куќа? Можеби Иџе ќе ти ја исполни желбата. Олег, пред нас ги гледаме кацигите на тато Иџе. Може да ми кажеш која ти е омилена? Омилена ми е ова. Зошто ти е таа омилена? Па бидејќи има убава шара и дека тато сега ја користи. Дома видовме дека си вежбаш, тоа значи дека ќе го наследиш тато, така? Да. Да освоиш многу, многу награди и повеќе од тато да го победиш. Да. Петка. Ексклузив е секако во полн состав во семејството Стефановски и она што морам најпрво да кажам откако влеговме во вашиот дом е дека навистина прекрасен, изобилува со позитивна енергија и самиот интериер кој што сте го направиле со многу љубов. Не знам чива е идејата и кој е виновникот за овој дизајн. Емилија? Заедничка, заедничка, да, моја и на Игор. Колку често имате време да посветувате вака време овој период или пак генерално? Па сега овој период имаме време, додека не му почнат трките, додека не почне сезоната, имаме време, цело време сме дома, го посветуваме на нашите деца, тие се сега на распуст. Мамина маза, татина маза, како оди сега ова, дека сте веќе Нина со тато, Олег со мама? Баш така како што кажа, Нина е, иако двајцата се идентично, не можеш да одвоиш некој, меѓутоа Нина е поприврзана кон мене, Олег е поприврзан кон мама, што е нормално, обично така викаат. Што најдобро прави мама? Па, орис мене најмногу. Олег сака нешто да ни дополни? Ќофте со смамага. Тешко или лесно да се исполнат желбите на најмалите? Не, не. Јас ги исполнувам сите нивни желби, само тие да бидат среќни. Екипата на Ексклузив ви благодари многу што одвоивте време и имавте нешто да споделите со нашата публика. И секако во наредно издание, со многу петки во оваа година, така, Олег и Нина, се гледаме повторно кај нас и сѐ најдобро ви посакува екипата на Ексклузив.